Што е бе, ова си се пензионира, лага? Заза. За тебе луѓето сѐ и сешто зборуваа, да си знаеш така. Што зборувале? На мемати и на Полат потрчко си им станал, велат. Како де? Ама така зборат. Ти веруваш? Јас реков дека Заза има некој есап. Бога ми, Кара, немам никаков есап, што да лажам. Полкацок бев кога заклав човек. Така колејки-молејки за час ми помина животот. Сега е убаво под сенката на чинарот да се одморам. Е така, убаво да се одморам. Јас да не мислам, тој да мисли. Јас да не правам, тој да прави. Парите се кај мене, си ги бројам. Види колку години направив. Да си ги знам годините, ќе кажам. Ама знаеш, како мал не ме запишале. За време на големото невреме, велат. Добро, братче. Ама која година е тоа? Ете така, накратко, си викам на овие години дал да плачам или да го шетам светот. Види, ако ме прашаш, дури и ќе се оженам. Толку ми е убаво овде. Добро, Заза. Си го гледаш раато, така? Не, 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 не. А, душекот толку ми е мекичок, што си велам: Боже мој, ти од ваков душек ќе паднеш, а има толку многу луѓе што сакаат пари. Значи, одмори си ја душичката. Значи, вие, господине Заза, велите да се вратам во гробот. Така ли? Никако. А. Јас велам дека Полат Алемдар е голема држава. Дојди и ти под неговиот чинар да се разладиш малку. Заза. Знаеш ли, јас ако не сум на сонце, се разболувам. Ако ме прашаш зошто, нели сум Кара? Сенката ме убива. Затоа. Дај ми ги тие бројаници. Јас тебе други ќе ти дадам. Заза, не ти ги давам. Овие се баш за мене. Ти ме зафркаваш, нели, а? А? Да, те зафркавам. Абе, земи ми ја душава, не ги земај бројаниците, човеку! Не сакам да ги давам нив, ме разбираш? Јас сум уништен. Готов е сум. Што ти се случи, бе? Јас сум мртов. Не ме оставаат да живеам. Не ме маткај, бе, кажувај. И каде е тој човек што го фалеше и не му ја плачеше како жена, бе? Полат Алемдар го земал синот на Кара покрај себе. За тоа Кара сигурно слушнал. Добро. Па што ако? Па тој ме предупреди да не го земам син му. Кара ваквите работи не ги заборава. Абе, јас тебе воопшто не те разбирам. Јашар те брка, Полат те брка. Ти почнуваш да плачеш затоа што уште еден те брка. Сите можам да ги убедам. Со сите на некој начин можам да се разберам. Ако ништо друго, можам да им побегнам. Ама Кара, кога сака да убие, убива тој. Тој човек никого ли не слуша, а? Не слуша. Од сега средбите со странците јас ќе ги координирам. Ти не си во Турција, господине Ешреф. Значи дека често нема да се среќавате. Повторно ли се жалат од мене? Колку што знам, не. Има некои случки. Добри или лоши? Како и да погледнете, во регионот се очекуваат големи судири и со вас ќе се среќаваат. Ти што мислиш? Има една теорија за влогот. Каква е? Во секоја одлука ќе пресметаш што ќе добиеш и што ќе изгубиш. Ако добивката е поголема, освен војна, сѐ друго може да се примени. Човечкиот живот не е математичка пресметка. Да, те поддржувам, ама заедницата не е само од нашите луѓе. Не заборавај дека во Сирија, во Ирак, во Ливан, во Палестина, луѓето што имаат мака пред 100 години беа наши луѓе. Во Ирак за 10 години 1,5 милион луѓе умреа. Ајде да видиме сега да ги пресметаме добивките и штетите, ако може да се пресметаат. Како си? Бате, многу ме боли. Сигурно има голема скршеница. Девојката не разбра ништо. И да сфати и да не сфати, тоа е. Од овде нема излегување. Зошто си разочаран? Како и да е, ќе излезат од болница. Ако треба и ќе ги испотепам сите. Заборави ја таа работа. Такво нешто нема. Добро, бате. Кара бил жив. Леле, море мајко, како и секогаш. 10 години го нема, сите викаат го виделе. Јас го видов. Хамид тој го има убиено. Како што нареди, сите луѓе ги вработив. Сите се чесни и добри момци. И работата одлично ја завршуваат. Парите? Бате, има 100 милиони долари. Бидејќи реков дека си умрен, јас ги земав. Во банка ги ставив. Сите се таму, бате. И денар немам потрошен. Добро, добро, ти верувам. Оди, седи. Седи, опушти се. Браво. Овие пари се твои. Како сакаш троши ги, ги заслужи. Како и да е, јас немам работа со париве. Ова и ти го знаеш, а и другите нека знаат. Види, Мурат. Да не се разбере дека сум жив. Продолжи да ги раководиш луѓето. Јас кога ќе речам, ти ќе дејствуваш. Ти како ќе наредиш, бате? Чив број е ова? Боже, Боже. Бројот на господинот. 4 години не ме побарал, бате. Те бара поради мене. Ќашифоглу го назначил за посредник. Земи. Земи. Јави се, ајде. Ало? To them, they don't run around shouting "USA, USA." Pictures that you're seeing right now on your screen where Our live team coverage continues with local reaction now. We start with Tori Dunnan live in downtown West Palm. Го добив Кара, господине. Што правело нашето момче Кара? Ви ги мавнува рацете, господине. Рече, кога сака господинот, тогаш ќе дојдам. Нека е жив. Господине, секако некаде да се сретнете. Вашиот кара со одлука на државата се одлучи да го снема. Сега, ако видат дека и покрај вас, може да создаде затегната ситуација. Сабри, јас сум државата. Кара е дете на оваа држава. Јас сум му татко. Детето, ако не се сретне со татко му, со кого ќе се сретне, а? Во право сте, господине. Ќерка ти, викајќи те чичко, секојдневно ќе те убива. Ние не издржуваме, како ти ќе издржиш? Нема ти, умрела ќерка му. Човекот како да прави свадба? Му умрела ќерка. Како ние ќерка да му бараме? Даваме ќерка. Човечко суштество ќе дојде во твоето место, ќе се изгуби, ти не знаеш каде. Овој суратов на ќе наследи. Во понеделник. Во аџијата ли ќе пукаш? Од кај да знам кој е? Долина на волците.